pozdrav do... Ajde, pozdrav do Nikoj. Pozdrav do site koji su ne slušaju vo sekoj slučaj, jas pak na početok sum. И морам да кажам дека имавме на вистина интересни разговори и интересна е идејата од каде ни дојде на ова за да говориме за Black Friday, односно за попустите во Македонија. Бидејќи минатата година, оно што го кажуваше ти, Игор, на вистина имавме ситуација во која многу од граѓаните се жалеа дека на Black Friday имало измами. Да. Јас морам да кажам, имаше инспекции многу. Годинава, знаеш кој најмногу настрада во Скопје кај сите мол од Black Friday? Оние кои што се паркира. Добро. Така, мислам дека сега се слушаме. Да, сега. И тоа е добро. И морам да, уште една работа да ти кажам, дека мене лично повод, знаеш што ми даде најмногу за да говориме на оваа тема? Не е само Black Friday. Туку јас се сеќам овде во лани, минатата година, имаше еден конгрес на стоматолозите, на студентите по стоматологија, и имавме еден разговор со Ивона Ковачевска, која што сега е професорката Ивона Ковачевска, која што е мислам дека е продекан на факултетот за медицински науки, која ја праша зошто се толку скапи услугите во стоматолошките ординации, зошто е толку скапо кај нас и воопшто, нели, здравствените услуги. Таа праша, се прашувате ли зошто никој не прашува и даваат пари колку сакате за ногти, а за заби не им се дава? Да. И мислам дека тоа ми беше основната идеја, дека ние имаме изместени гледања на вредноста на се оно што го имаме како така, зашто треба да дадеме пари. Јас само морам да стаменем полка и Саше каже. Може. А од друга страна морам да кажам дека ние пак имаме ситуација дека кога има попуст, мислиме дека навистина има попуст и купуваме и работи кои што не ни требаат. Ке отидете, ќе видите попуст и купувате. Имаше една слика овие денови на тоа како стојат, да речеме, одредени чевли и пишува 1000 денари. Сите поминуваат и никој не ги купува, не им се интересни. И трговците се досетуваат, пишуваат од озгора 2000 денари, си се останува она 1000 денари. 2000, ама пречкртано, и сите трчат, сметаат дека е на попуст. Тоа се тие трикови на сите наши на трговците, и мислам дека затоа така си работат. Тоа пак што, нели, за ногти ќе дадеме пари, ама за заби никош нема да дадеме, тоа е веќе исто така интересна работа. И Black Friday како феномен, како начин во Соединетите Американски држави, ке слушнеме од разговорите дека тоа е начин, нешто што започнува веднаш по Thanksgiving Day, и дека е тоа да се направи нешто добро и за оние кои што купуваат, да купат нешто поевтино. Кај нас изгледа не е баш така, кај нас нешто сосема друго се случува, и мислам дека имаме една друга ситуација, дека овде повеќе добиваат трговците и дека трговците сакаат да си продадат нешто. Јас веќе поставив на интернет и на оние што не гледаат во живо, нека ни одговорат на facebook.com/ugadafm, дали во Македонија ние имаме вистински попусти. Да ти кажам уште една работа. Човек кој што го знаеме сите ние, ама нема да кажам кој е, кој што очекувал, нема да кажам ниту во која продавница, нема смисла, на антиреклама ќе им дојде, чекал да дојде Black Friday и очекувал, најавувале луѓето дека ќе имаат попусти, вели, сакав да купам телевизор. Аха, да, го слушав тие, да, и ништо, чекал дали ќе биде по таа цена, да речеме 34.000 била редовната цена, и чека тој, чека. Арно, ама тие напишале дека бил, да речеме, 38 или 36, да, а сега 34. И никаков попуст. Значи, измама на сите страни, и мислам дека тоа, впрочем, не е измама, дека наводно било тоа некој си маркетингски трикови, затоа што, не знам, имало некој временски период во кој што можеле да ги преместат цените. Абе, тие се ке ти кажат. Ке ти речат, бе, супер, знаеш, тоа, да, имаше скоро за во Струмица како, ама како ова ти стои на Струмички, како те убедува продавачка? Тоа веќе сосема друго. Па не знам, има најразлични. Да. Не можам да се сетам, ама беше интересно. Мислам, okay, дека можеме да почнеме може со снимките. Може да почнеме со снимките. Да, ајде одиме со првата снимка. Значи, прво го слушаваме Лјупче Давчев, кој што зборува генерално за Black Friday. Мислам, за концептот на Black Friday. Тој е професор на економскиот факултет, економија предава, и мислам дека има интересни поенти. Ајде да го слушнеме за почеток. Black Friday е концепт кој што е увезен од Соединените Американски држави, значи од САД, и кој што најпрво им послужил за потикнување на потрошувачите, да речеме, да
може да имаат одреден период, ден, а подосно и период, за да може да се насочат под купување. Значи да има еден период во годината, кој што во тогаш како концепт почнал од значи, Thanksgiving Day, денот на Thanksgiving, па се до, па се до празниците, односно Божиќните и Новогодишните празници. Значи тоа е некој период, временски период, не само Black Friday, Black Friday е почеток на нешто кое што отликува одреден период од месец, месец и нешто, во кое што фактички тие купувачи може да се упадат кон продавниците. Тој концепт прво се раѓа уште во времето на Линкон, кој го Thanksgiving Day го става денот да биде последниот денот, последниот четврток од месец ноември, а подоцна Рузвел таму пред Втората светска војна го поместува да биде една недела порано, и тоа се смета дека било од причина што трговците инсистирале да биде една недела порано, за да ја добијат таа недела да влезе во период кога потрошувачите ќе можат или купувачите ќе можат да ќе имаат повеќе време. Значи до Божик имаме една недела плюс, и затоа и со федерален акт целото тоа е поместено биде недела порано. Ете, да. Тоа е концептот што го реков јас, значи. Да, господине, јасна стварка. Законски. Замисли, сето тоа е многу интересна да. Работа. Јас имав прилика да го посведочам Black Friday во... Да, мината година беше во USA. Така? Да, да, бев mm-hmm. таму, имав прилика во живо да го посведочам токму овој ден. Ми беше интересен што како... Што си купи? Што си купив? Си купив слушалки бежични, си купив на... Подарок купив Xbox... Имаше технологија, радости. Технологија си купив, да, углавном технологија си купив. Меѓутоа тоа е феномен, најмногу технологија. Телевизори носат најмногу на, да. На видеата од Соединетите Америки. Меѓутоа јас ја се изненадив дека не е тоа така гужва како што се представува на некои клипови на YouTube. Ја навистина очекував дека ќе има многу луѓе, дека ќе биде турканица и дека нема да може да се биде наред. Меѓутоа не е така и јас имав во оваа часа. Имав добро. Имав како се вика, имав свечена Thanksgiving вечера таму со семејството со кое што бев. Да, Thanksgiving, да, да, и веднаш после вечерата впрочем на Thanksgiving се затворени продавниците. Тоа е поентата. Го говори тоа во еден дел и Лјупче Давчев. Да, се затворени на Thanksgiving и тие кога ќе заврши вечерата, некако ги го темпираат времето и ги отвараат сите продавници и работат цела ноќ. И имате можност, нели, на таа црна, тој црн петок, затоа што е темно, нели, имате можност да си купите се на попуст, иако попустите реално траат неколку дена предходно и неколку дена после. Thanks. Тука како беше, знам за мебел имаше, вели, Black Friday, а нема врска со Friday, со петок, има не знам уште колку. Инаку да ви кажам сега сите кои што слушате на тајна да... да кажеме, Игор, како беше Саш, Игор Лани беше во, тајна? Во Америка, па добро тајна. Кај бевме јас и ти, Саше, некаде бевме скоро, во Охрид, кој рече Игор, што ми купивте бе ви од Охрид, и нешто му рековме, исто што ти нас од Америка. А Black Friday, фати, Игоре. Да, Игоре. Да, да, немав место за сите. Да. Немаше, тоа е, тоа е. Сега едни пријатели ќе ми одат во Рим сега сабота недела и рековме што да ни донесе. Јас сакав да ми донесат Векија. Uh-huh. И вели тешко, не мислам дека тешко да се носи, така нешто беше. Алкохол? Да, во авион. Тешко е? Ма, не знам, со визер, ја носев, да, натаму ракија. Ајде сега, одиме понатаму, Игор, okay, одиме Кристина. Што со снимките. Та, Кристина, дека е, Black Friday, да. Што е Black Friday? Интересно е ова, левичарски баш. Да, да. Вчера беше ден на воздржување од купување. Тоа никој не го спомнува. Black Friday е као вау појава. Секој наметната, али покасно за тоа. Мене ми е жал што не дојде до израз штрајкот кој беше организиран од работници широм Европа кои што работат за Амазон. Амазон знаеме колкава е, условите на вработените се и онака катастрофални, а за вакви некои денови, посебно Black Friday и пред тебе новогодишна еуфорија, тие работат по не знам колку часа ден. Значи, постојано има кенифи брза помош, интервенции и луѓе умираат на работно место. Тоа никој не го заближува. Сите трчаат по Black Friday, еден наметнат ден од, а да го речем, лицето на капитализмо. Мислам, тој ден се гледа
оно колку е голема алчноста, колкава моќ има капиталот, колкава моќ има рекламата што ја прави капиталот. Отприлика за мене Black Friday е тоа. Да, интересно е тоа што сега ќе гледам статистичките податоци, се трошат отприлика тони во тие 4 дена само во Соединените Американски држави преку 50 милиарди. На Black Friday. Па види, во трошењето и суштината околу тоа кој добива, кој не, ќе слушаме Лјупче Давчев. Тој вели дека добиваат сепак сите. Друго е што имаме ние измами. Тоа е веќе ние сме прашањето е јас да ти ние кажу, сме нешто изметнати од се. Ние сме феномен. Ние сме феномен. Немаш и попуст како што треба. Беше објавено скоро, не беше за Black Friday, него инаку море ако не беше и токму тогаш на лепницата се гледа озгора ставена на лепница да речеме 2000 денари, ја тргаат од дозвола исто пишува 2000 денари. Да, ставив едно прашање во Македонија има вистински попусти на Black Friday, да или не? Иако знам што ќе биде одговорот, до сега 100% гласаат не. Меѓутоа, сепак, ако имате можност, ако не слушате, ако не гледате на Facebook, гласајте, па на крајот ќе ги објавиме резултатите. Ќе видиме, ќе дознаеме што е ситуацијата минатиот пат. Да, мислам дека најголем дел ќе бидат дека, како се вика, дека нема попусти, вистински попусти во Македонија. Редко кој ќе каже дека се жалат на тоа. Се жалат сите се жалат на тоа дека има измами, дека како што кажаш ги менуваат производите цените. Меѓутоа, ние го консултиравме Павле Костовски од организацијата за заштита на потрошувачите и го прашав директно дали тие оваа година имаат пријавено било каква измама. Саше да слушнеме и таа снимка од Павле Костовски кој што одговара токму на тоа прашање дали годинава има пријавено некакви измами токму на Black Friday кај нив. На овој ден потрошувачите може да добијат попусти за да си ги купат своите производи кои што претходно ги сакале, а не може да ги купат поради висока цена. Во смисла на почитување на правата на потрошувачите, оваа година немавме поплаки во однос на купувањето од потрошувачите. Значи може да се каже дека трговците ги почитувале нивните права. Единствено што се жалат потрошувачите во однос на тоа што сметат дека нереални се попустите за тоа што трговците некаде 30 дена пред да почне настанот ги намалуваат цените и потоа повторно ги намалуваат цените, значи кога ќе има Black Friday, откако ќе изминат тие 30 дена и фактички старата цена им ја дава и демек има попусти. И на еден начин потрошувачите сметат дека трговците лажат, ама во однос на почитување на правата нема никакви попати. Што може да се направи во таа насока, во смисла ако трговците најправи ја зголемуваат цената, потоа ја намалуваат, дали овде има некакви елементи, да речем, на измама или сето тоа е во рамките на некои маркетиншки трикови? А тоа се маркетиншки трикови повеќе, тоа е на глобално ниво така прават трговците. Меѓу тоа потрошувачите треба да бидат по свесни за тоа дали има попусти или нема, да внимаваат. Ето, на глобално ниво вели дека трговците прават така, дека меѓутоа иако не можам целосно се согласам дека на глобално ниво се случува истото го кај нас, затоа што кај нас буквално нема на некои производи попусти, а тврдат дека има попусти. Интересно е тоа што кажа дека кај нив нема пријавено оваа година, ниту еден човек не пријавил дека има измама. А минатата година инспекциите работе имаше постапки против одредени трговци затоа што велеле дека имало, а немало попуст. Ете, ова нека биде апел и до самите граѓани, ако забележат, да речеме, во смисла дека има измама со попустите, дека може тоа да го пријават најмалку до Организацијата за заштита на потрошувачите, кои што подоцна ќе интервенираат, во смисла тој објаснува што може да се направи, меѓутоа тој ќе ослушне малку подоцна. Мене... Интересно е тоа што јас сакав да си купам на овој Black Friday, ако ти текнува на очари. Да, така беше. Имаше предомислив. Да, имаше попуст, мислам дека беше... Јас тие што сакав да ги земам беа на 50%. Ми текна што прашање тебе што да поставиш на... Е, сега касно. Знаеш што? Касно ти затоа што имам еден пријател зеднички, кој што знаеме ќе не го погледнуваме, кој што мене ми предложи да си купам наочари за сонце од 9000 денари, 10, да ставиме. Дали тоа ни треба да купи наочари од 10? Мислиш, да. Или дали ви купиле од 10? Или чекај на Black Friday да ти бидат 4,5. Не, на Black Friday, ако се вака 9 за тебе,
10. А, може. Така ги бидат. Не, значи, јас мислам дека од овие прашања, да, говорим и за попустите, ма за мене многу интересно и сето тоа, дали купуваме работи кои што ќе говорим и за тоа и говорат и нашите соговорници, дали купуваме нешто што не ни се потребни кога се на попуст. Ами, да, тоа е исто интересен аспект. И од друга страна, ова што го говорам, нели, дали купуваме кога е на попуст, па поевтино сакаме, дали нешто скапо е добро да се купи или да се купи поевтино. И има некој што вели, богатите, не богатите луѓе, како беше тоа? Не можам да си, не сум толку богат. Не сме толку богати да купуваме евтини работи. Да си дозволам да купам евтини работи. Што е следно приговор? Што имавме? Имавме, да. Имаме, колку даваат македонските? Да, да, е ова целото ова што го зборуваме, колку даваат попуст македонските трговци? Ајде, слушајте, да видиме дали ќе се изненадите. Ајде. Она што е како тенденција во последните неколку години забележително во Република Македонија е дека трговците можат да понудат процент, значи дисконт, кој што се доближува по оние проценти на намалување на цените во Соединетите Американски држави, во Велика Британија и така натаму. Значи, во просек некаде Black Friday оди помеѓу 20, 30, 40% во просек зборам, на некои имати 18, на некои имати 10. И тие 30-40% некаде се достигнуваат во просек и во Република Македонија. Зборам за последните 2 до 3 години. Предходно, на влегувањето на тој концепт на Black Friday во Република Македонија, многу помал бил процентот на попусти кои што се нуди во продавниците. Некако многу кратко ми трае оваа емисија сега, некако помина половина, знаеш? Кратко ти? Да. Па брго минува. Треба да продолжим. Па не е половина. Не е половина. Па речи си, речи си. Да, тоа значи дека има многу снимки и дека има многу снимки, да. И мислам дека можеме да одиме полека со повеќе снимки. Јас само ќе кажам дека голем дел од големите маркети, претпоставам оние ланец на брендови, даваат поголеми попусти за разлика од оние кои што се локални продавници, кои што не можат да си го дозволат тоа. Впрочем, мислам дека од таму ја влече таа теорија професорот Давчев дека во последно време се зголемуваат, нели, бројот на попустите, а тој спомна и 80, не знам, има забележано некој 80% попуст на нешто. Зависи ако го качиш тоа, ќе го намалиш за 80. А како беше, ајде малку, може ли, се сеќавате ли што ни беше најинтересно за Black Friday? Која девојката му вели на денешно, што лажеш, не ли тие 25 центима? А, Black Friday има намалување. Има намалување 50%. Ох, леле. Ох, ајде, да одиме. Одиме со снимки, ајде. Одиме со Кристина за оно што озбројавме за измамите и за тоа дали... Дека сакаме се да имаме. Да, и за тоа дали дека сакаме се да имаме, ќе поврземе овие две изјави во една, така затоа што се кратки кажат. Така, Игор, Саше, значи двете снимки заедно. Кристина, ам пева, ја слушам. За измамите и за тоа дека навистина ние трошиме и купуваме често пати и работи кои што не ни се потребни. Па сметам дека и Фейсбукот или социјалните мрежи некој него смета за релевантен податок, меѓу тоа знаеме во Македонија како се манипулира со луѓето и баш нели имаше етикети иста цена, залепена нова цена, како демек, еве, попуст има. Еве, за во Македонија не беше нели отпорано, не беше некој ден посебен. Гледам дека во последните години тоа е тен, мислам, интересен име на македонците, мада ние не можеме да се споредуваме ни со една Европа, како па и со Америка, например, според тоа под какви стандарди, во какви стандарди живеем, каков ни е стандардот. Сакаме да имаме, значи, се и што можеме и што не можеме да се дозволиме, стандардот ни е таков каков што ни е, не можеме да се дозволиме, меѓу тоа, оние попусти што се случуваат, например, на Black Friday во Америка, се далеко поголеми попусти од онаа лажна слика што се представуваше пак во Македонија. Мислам, гледавме на социјалните мрежи дека немаше воопшто попус во голем дел, мислам, тоа го забележавме. Од 10 до 70% велат дека во Скопје се движеле попустите оваа година од 10 до 70%. Нека голема варијација ми е. Бога ми не е малко. Од 10 до 70%. Па зависи на што, значи, на вистина, ако имаш нешто за 70% поевтино, тоа воопшто не е малко. Да, 70%. Ама дали има толку?
кажа? Па, не знам, не сум сигурен. И пак ќе кажам, оние кои што не слушаат, нека ни пишат дали сметаат дека ние имаме, сега може би толку нема на крајот ке слушнеме, дали Штип има свој Black Saturday? Black Saturday го нарековме? Штипингот. Да, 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 ама Black, тоа затоа што во сабота е така? Така да. Во сабота тоа ја тие, Скопјаните. Да, да, да. Ама Скопјанчиште. Не, си извинувам за... Штипинг. Да. Но размислувам и во таа насока има еден интересен одговор, ама тоа некаде при крај. При крај имаме, навистина, следно е она што со Давчев го говоревме, со професор доктор Давчев го говоревме за психологијата, што вели науката за попустите. Да, и мислам дека ова е интересен момент, ќе го слушнеме. Слушате се што снимивме, навистина е интересно, а и коментирајте ако сметате дека имате што да кажете, ако сте виделе добар попуст, ако... Кажете сметате, од кај да се купиме. Кажете што од кај. Јас, например, што Игор сака научари да си купи... За сонце. За сонце, да. Едни си бараше женски, така му изгледа. Јас што сакав да си купам јас? Женски, така му изгледа. А што сакав јас си купам, Саше, скоро? Не, не знам, Саше, сака да ми каже. Ајде, одиме со снимката, ќе ми текне. Има тенденција како и во однос на другите области, така и во однос на економијата, малку да се извитоперуваат работите на Балканот. И за разлика од концептот на тоа дека фактички во тој период во западноевропските земји обратот на сите стоки и услуги ја осликува колку економијата е здрава и стабилна и колкава е поголем или помала од година во година потрошувачката моќ кај граѓаните во таа земја, кај нас тие работи се користат малку за да се изневерат на некој начин потрошувачите и да се може да се пласира нешто кое што во текот на годината никако не може да им се пласира. Она кое што секако лежи позади тие попусти е тоа дека трговците никогаш или многу ретко се доведуваат на крајот кога ќе заврши денот да бидат во загуба. Тие секогаш знаат на што треба да дадат повеќе или помалку попуст, бидејќи самите анализи кои што тие западноевропски трендови ги носат и кај нас со тие, да речеме, софтверски решенија кои што возможуваат и целата таа интелигенција во тие софтвери кои што е внесено, возможува на трговците веќе малку поинтелигентно и пософистицирано да ги анализираат продажбите и каде колку треба да се даде попуст. Точно знам. Гледаш, овека, не е возможно трговците да се во загуба, многу е тешко да се во загуба, затоа што ги анализираат колку добиваат, а колку губат од попустите што ги даваат. И тоа прашање многу често се наметна во текот на овој разговор, затоа што зборувавме кој добива, кој губи, и еве, според економистите така и ние добиваме, потрошувачите, така ли? Така велат. Така велат. Дека добиваме, и сите добиваат. Инаку, знаеш кај немаше Black Friday во обложувалниците? Не. Единственото нешто што Тони сакаше да си го купи. Не. Интересно, се сетив кога кажа нешто, многумина ќе се сетат, нели кога кажа сите трговците не можат да бидат во загуба и обложувалниците никош не можат да бидат во загуба, тоа е нели таа. Не, апсолутно тоа, обложувалниците не. Кога сме веќе кај тоа, две средби се играат од Лига Шампиони во моментот, да ви кажам. Еј, ајде за фудбал. 78 минута, Атлетико Мадрид Монако и Локомотива Москва Галатасарај 2:0, 2:0 и двете се. За сите кои што не следат нас, а не гледаат фудбал. Вечер да им кажеме кај ќе гледаат кога може само на одредени дани. Епа, немате избор. Вечер интересна надпревар ПСЖ Ливерпул, ПСВ Барселона, Тотенхем Интер. Наполи Црвена Звезда играт. Но, ова се ова кажувам затоа што кажа, знаете ли кој е најдобар начин да бидеш добитен на кладилница? Да не играш. Не, да отвориш кладилница. О, тоа уште по-добро. Нели? Или така, шо велат, кој е поголем криминал, да ограбиш банка или да отвориш банка? За банката морам да ти кажам нешто друго. Знаеш како отишол на суд некој и му вика судијата, добро, ти си ограбил банка. Вели, таа прва почна. Саше, следни снимки. Ајде, одиме со, снимки, мала дигресија, малку за фудбал, малку за ова. Па сега. Што ако има измами? Еве, ние го прашавме, овој од организација Павле Костовски, од организација за потрошувачи, од организација за заштита на потрошувачите, извинувам. Павле Костовски, многу интересен разговор се направивме телефонски до душа, меѓутоа многу интересно. И го прашав што ако има измами, што да прават граѓаните и што прави организацијата во тој случај. Значи, доколку потрошувачот примети дека има некакви измами, односно, на пример, ако кажеме да пишува дека има 50% попуст, а нема 50% попуст,
Најпрво треба за тоа да му каже на трговец, затоа што и закон заштита на потрошувачите вели прво спокојно да се решаваат споровите, но доколку трговецот не сака да му излезе во пресед на потрошувачот, потрошувачот треба да се обрати во нашата организација и ние потоа исто така повторно се обраќаме до трговецот, најпрво треба да го пријавиме во пазарен инспекторат доброволно да пристапи, но доколку не сака да пристапи, значи да има две можности за спокојно решавање, но доколку не сака да пристапи, потоа го пријавуваме во тржан пазарен инспекторат и пазарниот инспекторат презема соодветни мерки. Има ли често пријави кај вас во однос на измами за попусти, не само за Black Friday, туку обшто во текот на целата година? Мали се поплаките на потрошувачите во однос на овој проблем, значи за попустите, но меѓутоа може да се каже дека има. Најчесто е поради тоа што и трговците не им објаснуваат на потрошувачите, затоа што во законот стои можноста попустот да биде пресметан на каса, а потрошувачите тоа не го знаат, но меѓутоа некои трговци тоа го употребуваат. Затоа што ќе кажат 50% попуст, но кога потрошувачот сака да купи производот, ќе му кажат попустот се пресметува на каса и на еден начин тоа што измамува. Тоа што може да не биде на вистина 50% попуст. Не е на вистина 50. Туку, да, сега знаеш на што ме подсети ова? Нешто што сигурно многу мина ќе го препозна. Знаеш кога си одел во маркет, тука во Штип сум одел во маркет и на, нели, земаш нешто, купуваш маргарин, не знам, си земаш таму и гледаш цените кои се, нели. Одиш по тој... Јо си изненадуваат на каса? Не, си земаш и после на фискалната гледаш други цени. Како е тоа? Па така, не тие што се на рафтовите. Ба, добро, тоа е веќе класично измама, да кажам. Класика. Класично не, измам. Го има тоа, сум го доживел и знам дека го има. И многу интересно. Ја забележав нешто интересно ова година на Black Friday. Тоа што се создава тие гужви кај нас, што се смееш. Ајде, закужи. Се создава тие гужви кај нас како што се создава. Порано не беше така, некако граѓаните... Меѓутоа предпоставам дека малку повеќе има овај попусти оваа година. Сигурно ако во Скопје велат дека е така, ама гледаш колку си го сфатиле сериозно Black Friday полицајците околу Сити Мол. Да. А добро, види Игор. И знаеш што имаше реакции веднаш на Твитер, што е ова еден ден луѓето можат да си купат нешто поевтино и веднаш тие казнуваат ваму таму и сеа тие поевтино, ајде да се паркираме кај сакаме. Сака. Да, значи не е. Инаку црниот петок во Германија заврши со штрајк на Амазон, денот на попусти станува и за тоа ќе говори популарен и во Германија, меѓутоа во знак на штрајк на вработените на Амазон на повик на синдикатот Верди. 2,8 милиони потрошувачи се заинтересирале за специјалните понуди. Меѓутоа тоа е 1 милион повеќе од колку лани, значи зголемена е побарувачката. И најмногу според нив профитира интернет трговијата или оној Cyber Monday, и за тоа ќе зборуваме во текот на ова издание, ако мислам ќе не остане време, се надевам. Знаете, верувате ли дека уште ништо не сум си купил преку интернет? Како ама ве, ништо. Е, Саше, што сакам да си купам? Абе... И тоа ти ќе ми го нарачаш, јас ќе го платам. Ќе ти кажам што кога ќе оди снимка сега. Се сетив што сакам. Не текна. На попуст, не мора на попуст. Касно ти текнува денес, ама ти не мора на попуст, да, битно е да се сетиш. Да. Кристина Ампева зборува за тоа дали вредноста на, за вредноста на парите и веднаш по неја ќе го поврзаме и потоа и Давчев за ненаменското трошење на парите. Ајде да слушнеме најпрви Кристина Ампева која што зборува за тоа која е вредноста на парите кој што купуваме. Не само и вредноста на парите, него општо вредностите кои што ги имавме, кои што ги имаме сега како едно општество. Пак ќе кажам, наметната некоја еуфорија, наметнати некакви празници, наметнати некакви слики кои што не се прилагодливи за нашиот стандард, се далеку. Кој го диктира тоа? Да имаме такво потрошувачко општество. Значи потрошувачко во смисла на да се троше се што може би не одговара на стандардите кај нас и кога се нема. Луѓето кредит ќе земат за да тоа. Да, за да идат на одмор или за телевизор или за компјутер или за како ги викаат. Кој го потрошувачкото општество кај нас? Капитал или капиталисти или мене не ми е јасно стварно. Капиталот и нивните реклами, значи јас стоам за тоа, најискрено. Криво ми е што живееме во едно такво извитоперено општество, каде што еве не се гледа оваа слика зад рекламите, зад оние
popusti na Black Friday u Amerika ili za donije revi na ne znam, модни недели во Париз, никој не ја гледал во позадина сликата. Децата, експлоатираните деца кои што ги работат овие мобилни телефони или оние работнички од Кина, од Бангладеш, што дури и од Македонија ги имаме, што никој не го гледа тоа у позадина. Додека пак во Америка имаме, иако е Black Friday, сепак има некој движење и некоја поголема свест, да кажам, за бойкотирање на таквите празници, за бойкотирање на некакви брендови, за бойкотирање за купување на некои производи. Еве, има веќе тренд на бойкотирање, особено претпоставам кои оние крајни левичари имаат тренд на бойкотирање на Black Friday или бойкотирање на одредени производи, и Кристина, мислам дека зборуваше за тоа, дека веќе и тие како организација се вклучуваат во некаква акција за бойкотирање на брендови кои што злоупотребуваат работници. Јас се мислам, искрено ти кажам, таа снимка дали да пуштиме сега, размислам, бидејќи споменува точно една. Небитно, ние ќе кажеме дека тоа го прават, нели? Дека тоа е акција, дека има луѓе кои што има стануваат свесни за тоа дека некои од работодавачите го злоупотребуваат трудот, па ги избегнуваат производите. Таа го спомна на Иванка Трамп брендот, да, во Соединетите Американски држави, за кој што се дознале, имало новинари кои што дознале дека се работи во нечовешки услови, да, и луѓето престанале да го купуваат, 50% им паднал профитот и подоцна го впрочем не функционира веќе брендот, пропаднал скрос. Трамп многу го сака, но Македонија Трамп, да ти кажам, да. Можеби им е криво сега. Одиме со... Ама само една работа, ајде. Значи таа спомна нешто, Кристина, да ти кажам, нели, она што заборави да ја кажам денес како снимавме, вели, не се гледа тоа што е за рекламите. Затоа е реклама, да не се гледа, да те излаже. Да. Мислам само како мала забелешка. Сега ќе одиме следни снимки, мислам дека е Лјупче Давчев е повторно со за ненаменското трошење на парите, дали ненаменски ги трошиме за време на попусти особено. Добро, таа во наводници наречено потрошувачка болест од западните земји навлезена е сигурно и јасно и кај нас, и ние сакаме да се носиме во однос на технологијата и техниката со граѓаните или жителите на земјите од Запад. Тоа колку од една страна е лошо, бидејќи нашиот животен стандард може би не ни дозволува да си го приуштиме тоа и треба да се задолжуваме за таа технологија да имаме во нашите домови. Колку од тоа страна е лошо, од друга страна пак е добро, бидејќи обратот кој што со тоа се креира во самата економија сепак допринесува да имаме определено колку толку минимално раздвижување. Не би се сложил дека голем дел од граѓаните се насочени кон тоа. Имаме процент кој што сепак може и да се задолжи во однос на тие работи. Имате огромен процент на луѓе кои што месечните примања не им дозволуваат дури ни да се задолжат на било кој начин, дали тоа ќе биде на рата, дали тоа ќе биде преку кредити, за да може да си ги овозможат тие најнови технички или технолошки усовршувања во однос на телевизор и телефон и така натаму. Значи, практично, најголем дел од граѓаните без одредено задолжување, кредитно или било какво, тешко можат да си дозволат реално малку нешто, по-лагоден живот и по-луксузни нешто да купуваат. Па ако... И најголем дел е таа. Ако ги гледате анализите во однос на тоа кои луѓе или кој процент од населението, колкав број купува тако вид на телефони кои се над 1000 евра или телевизори кои се над 1500 или 2000 евра, ќе забележите дека тоа е оној процент од луѓето кои што најчесто не се задолжува. Тоа значи дека македонскиот граѓанин сепак на крајот денот знае, или по народски кажано, колку му е долга чергата, и има сигурно одредени, да речеме, работи кои се случуваат и негативности, меѓутоа сепак мислам дека македонскиот потрошувач, поучен може би од минатото, сепак се фокусира на нешто кое што може да си ги приушти. Ти што чакаш, кажи. Да, му кажав на Саше за снимките. Слушна, Игор, нели, кредити се земаат, да се купат многу работи. Меѓутоа, тоа не е феномен само на попустите, мислам дека тоа е феномен кој што е последица на нашата економска состојба. Значи, од една страна имаш пристап до интернет и да видиш
како се живе, ја немаме средната класа, сите сакаме да бидеме висока. Set, да, да висока. Тоа зборевме и вчера ми се чини во колата, сите ресторани што ги отвараат, сите кафиџи што ги отвараат, само сака да бидат елитни, мене ми е јасно тоа, да. Сите ли сме елита тука? Цел Штипли е елита. Како беше? Монтека, Монте Карло. Саше, почнеш со фенси, почнеш со, не знам, оно и завршиш со Шушана. Да, и на крај сите со Шушана завршуваат. И со Азис. И шо се мачите да стигнете до таму, за ја се отварат нешто као ние ќе бидеме урбано место и за една недела Шушана. Шушана. И Шушана. Почни со Шушана, мислам. Не е страшно. Биди си од почеток Шуш. Биди си од Шушана почеток. Одиме со Кристина Ампева, кој добива, и веднаш после неја ќе го слушнеме и Давчев, кој што одговара на истото прашање, кој добива, кој губи во ваквите попусти. Капиталот, например, па ќе ги земам работниците за Амазон, оние кои што работат за големите модни брендови, кои знае колку прековремени саат имали, кои знае колку колабирање на работно место имале, меѓу тоа дневницата што ќе ја земат сигурно нема да биде со пресмета на прековремена работа или некакви си бонуси или не знам што. Добиваат сите. Зошто добиваат сите? Бидејќи трговците си имаат своји начини и тактики за да ја достигнат целта, а целта е поголем обрат и поголем профит. И сигурно дека тие две нешта се постигнуваат на на најдобар можен начин од нивна страна. Зошто? Затоа што тие се насочуваат кон така наречениот концепт на lost leading на англиски, или тоа значи дека вие се насочувате кон неколку производи кон кои што намерно може да одите и во загуба, како трговец, како продавач, меѓутоа па на другите производи кои што се продаваат заедно со овие кои што одите во загуба, го билате самиот профит. Самото тоа дека во тој период, негде просечно последните 50 години во просек, се прави 30% од вкупниот обрат во Соединените Американски држави на продажба на стоки и услуги, ни покажува дека дефинитивно тој период кога трговците најмногу инсистираат да имаат што поголем обрат, а со тоа и профитот доаѓа. И самиот Black Friday како термин не означува ништо црно, туку означува дека од тој период па натаму трговците влегуваат во делот на така наречениот Black Part, односно делот кога влегуваат во профит. Тоа значи дека од Black Friday па натаму тие се веќе профитабилни во таа година текла. Ете, значи реално според професорот добива вин-вин ситуација. Да, така како вин-вин ситуација, затоа што се прави голем обрат на средства. Впрочем, добро е било, нели, граѓаните мора некаде да ги пласираат своите средства, добро е било да ги пласираат во некаков пониска цена да добијат за таа сметка, а и добро е потрошувачите, односно производителите, да продадат што е можно повеќе парчи. Така? Да, кажа, обратот е битен, значи битно е да се вратат парите. Често пати тоа се говори, мислам, им го предаваат на студентите по економија, на економија, дека парите во перница се залудна работа. Да, да, апсолутно. Значи, колку повеќе се врта, толку е подобро. Од друга страна, нели, мора да се земе предвид и тоа дека луѓето работат прековремено, и тоа, тој аспект на црн петок никој не го отвора. За прв пат годинава во Германија го отворија. Велат, за вработените ден како црн петок е дополнително стресно време и поради прековременото работење. Вели, работата на вработените мора да биде платена според посебна повисока тарифа, вклучувајќи и додаток за Божиќ. Ова во Германија, предоставам дека во Америка ја немаат таа свест, затоа што тие секако предоставам добиваат дополнителни средства затоа што работат од час. Голем дел од оние кои што, еве, чисто да кажам и да им да кажам нешто што ќе се согласат многумина, во Штип и во регионот, во голем дел од индустријата, многу од вработените би рекле дека тие не знаат што е Black Friday, ама знаат што е Black Saturday, затоа што работат сите саботи. Така да тоа е таа страна, и тие може би и да има попусти кој знае какви, нема да можат да стигнат до продавниците. Така да тоа е еден
друг елемент овие, и момент. Овие протести кои што, да, тоа е добро да се организираат пак, како се вика, тие вработени да протестираат или да се побунат или да побараат нешто. Инаку, Германија, например, има протести, особено во Амазон. Амазон е онлайн трговија и според концептот на Black Friday, онлайн трговијата се пролонгира до понеделник со тој нов концепт, да речам, Cyber Monday. Mm-hmm. Cyber Monday е таа продажба на интернет, затоа што веќе луѓето се почесто и се повеќе купуваат преку интернет. Не знам дали го слушнавте тој дел од сега ќе ги слушнам, затоа ги најавувам. Во овие денови велат се очекува остварување промет во висина од 2,4 милиарди евра, 15% повеќе од лани само преку интернет. Значи луѓето се повеќе, како се вика, преминуваат на интернет купување. И мислам дека можеме и Павле Костовски и Давчев да ги слушнеме во еден. Мислиш? Да, okay. Да, па затоа што за онлайн купување говорат. Океј, okay, тогаш ај прво ќе ослушнеме Павле Костовски, кој што вели за ове се многу важни и интересни препораки, кои што ви препорачувам ако купувате преку интернет да ги слушнете, од Организацијата за заштита на потрошувачите, велат на кои работи треба се внимава кога се купува онлайн. Најпрво, детално да се запознаат со трговецот. Дали на вистина е тој регистриран, затоа што има и такви поплаки што им продаваат производи, а потоа потрошувачите не ни можат да го најдат трговецот. Значи изгубен е трговецот. Тоа е првата препорака, треба да знаат од кого купуваат. Потоа треба да знаат кои производи да не ги купуваат. Затоа што има онлайн листа на Организацијата за економска соработка и развој, каде што внесени се сите производи кои што се опасни и кои што се повлечени од пазара. Потоа треба да ги прочитаат безбедностите предупредувања и упатства за употреба, со цел да направа најдобар избор. Значи, потребно е да го прочитаат било какво упатство кое што има за употреба на интернет, исто така да ги проверат и рейтинзите и критиките, затоа што рейтингот и оценките на потрошувачите може да обезбедат некои окажувања за можни небезбедни производи. Потоа да размислат доколку купиле веќе производ, а сметат дека не е безбеден, веднаш да реагираат со трговецот, а доколку трговецот не се каде мислете во претест, когаш во државниот пазар не прекрадат, бидејќи таквите производи треба да се повлечат од пазар. Добро, во ред, кој е, да речам, начинот, ако станува збор за онлайн измама, дали е истата постапка како што е и за редовното купување, пријавуваат кај вас и повторно вие реагирате, меѓутоа, да речам, може би дел од тие компании не се македонски. Кои се вашите ингеренции тук? Доколку се работи за странска компанија, потребно е да има представништво во Република Македонија за да може да постапува Државен пазарен инспекторат. Но доколку нема представништво во Македонија, затоа што Државниот пазарен инспекторат нема да има надлежност, ние сме членка на Европската организација на потрошувачи и зависи доколку тој трговец има седиште во држава членка на ПЕУК, Европската организација на потрошувачи, ние реагираме до партнерската организација на потрошувачи, потоа таа пријавува со соодветниот пазарен инспекторат во таа држава. Не ви напоменав, ние сме и на Светската организација на потрошувачи членка. Организација за заштита на потрошувачи, убави совети. Да. И навистина мислам дека сега се сеќавам, не можам да не се сетам на сите тие фотографии кога некој, да речеме, добро, ова е малку во друг смисол, меѓутоа ако јас порачам, ќе видам таму на некој модел, некој пејач му стои некоја кошула убава, ја порачам истата, ќе мене може да биде смешна. Или девојки кои што сакаат, порачуваат нешто што носи, да речеме, Дженифер Лопес и сакаат да изгледа кој ќе го облечат тие како нив истиот фустан да го порачат, да речеме од AliExpress или било каде, нема шанса. Не е тоа. Ама добро, често пати може да се случи нешто да добиеш, а да не е тоа што си го порачал на интернет. Затоа што да, на слепо, преку интернет, да. Не можеш затоа да пробаш. Затоа ја не нарачав на очи. Е сега, Игор, колку можеш да бидеш сигурен, како беше, а пати ќе купам, а бројот толку, како може без проба да купиш нешто? Може да се врати тоа во зборува. А тоа, добро. Да. Добро, е сега за новите концепти, токму за понеделничкото купување на интернет, говори и Лјупче Давчев. Добро, значи, бидејќи трговците утврдиле дека луѓето се склони кон купување во тие денови, тие го поставуваат и нови концепти, освен Black Friday, кој што веќе намалува во темпо, во западноевропските земји, па тука имате Cyber Monday, односно Сајберски понеделник, кога што може да купувате
онлайн, само в понеделник, на интернет. Со попус. После има, да, со попус. После имате Small Business Saturday, значи сабота на малите бизнеси, къде ще само малите бизнеси нудат определен попус, за да може на първият ден от уикенда да ги добият купувачите, да не отидат в големите продавници, тук в малите бизнеси. Това значи дека практично вие се насочувате кон времето и кон перцепцията на купувачот, а не се насочувате само кон цената. Бидейки Black Friday или е со скратено работно време во западноевропските земји, некаде и неработно, немате работно време. И тоа е прв ден, кој што после Thanksgiving Day, кога ќе седнете заедно со фамилијата, наредниот ден веќе знаете што треба да купите во разговор со нив. И тоа значи дека вие едноставно се чувствувате по-слободен за разлика од претходните денови или претходните петоци во текот на годината, за да може да си приуштите нешто. А тоа е сепак најправин. Попустите меѓу тоа и времето и можноста да бидете достапни. Сега со новата тенденција за онлайн продажба, веќе немаме таков стил дека, како што го гледаме нали, на телевизија, кој прикажува дека сега имаме тука турканици, па тепачки, па еден врз друг легуват во продавница, туку како тенденција, онлайн продажбата, веќе го возможува да Black Friday биде малку порелаксирано. Јас секојаш предпочитам онлайн наместо офлайн, наместо во живо. А сега гледам, Лјупче Давчев ни се приклучи во... Поздрав за него и благодарно за учеството во емисија. Да, да, навистина имавме корисни изјави токму од него. И слушнавме дека, нели, за тој релативно нов концепт кој што е преку интернет, Cyber Monday го најавија. Меѓутоа и тука има простор, голем простор со остава за измами, како што ги спомнавме ние. Да, да. Е, сега, многу луѓе постојано се жалат дека биле предмет на измама, особено кога порачувале преку интернет и особено кога порачувале преку странски продавачи и мислат, тие мислат дека во таков момент не можат ништо да сторат. Меѓу тоа ќе ослушнеме Павле Костовски од Организацијата за заштита на потрошувачите, кој што вели дека и во вакви случаи, ако имате, ако сте измамени преку интернет, имате можност да реагирате. Слаше да го слушнеме Павле Костовски, кој што зборува за измамите преку интернет. Има и сајбер понеделник. Има ли пријавено или забележано онлайн измами докај вас? Оние преку интернет кога се пазарува, затоа што предпоставам дека се почесто е таквиот начин на купување во Македонија. Да ви кажам, има поплаки на потрошувачите во однос на овој проблем, затоа што просто закон за заштита на потрошувачите во овој случај се работи за договори на далечен, договори за продажба на далечен, така ги нарекува законот, кога се купуваат производи со помош на комуникацијски средства. И затоа што потрошувачот не е во можност веднаш да го прегледа производот, закон му дава можност во рок од 14 дена да може да го врати производот. Меѓутоа трговците некои не се запознаени со ваквата можност, а некои тоа што покрај тоа што го знаат овој факт, те не му излегуваат на потрошувачот. Попресе. Значи не го почитува неговото право. Најголем дел од проблемите кои што се јавуваат при онлайн купувањето е предпоставам да се врати производот, така? Да. Значи не сака да му ги вратат парите на потрошувач. Но има и такви поплаки што воопшто не им е доставен производот или доставен им е погрешен производ. Тие нарачале еден производ, а доставен им е друг производ. Океј. Договор. Во веќе договор. Во веќе договор што од снимките доводи која доводи во кој смисол. Да, слушнавте дека имате 14 дена кој што кажа овој од агенција од организација за потрошувачи Павле Костовски. Има начин, има можност за реакција, тоа е добро. Да, и вели дека дури има можност за меѓународна реакција ако тој бренд или тој сајт е член на таа меѓународна организација на заштита на потрошувачи. Знаеш што е проблемот? И ти имаат можност да реагираат. Проблемот е дека луѓето ова малку го знаат и малку реагираат. Да. И мислам дека имаме една сериозна ситуација, многу често најдуваат
на дзид, кога ќе се обидат да вратат нешто. Не е онлайн, туку вака во дуќани. И се заштитуваат многу трговците од тој аспект и треба навистина внимателно. Јас сега сакам да споделам само нешто, Моника Милошевска, да, интересно истражување на ни сподели со нас од сајтот Run Repeat. Мислам дека Run Repeat е сајт кој што ги групира на едно, како што ми објасни таа, ги групира на едно место сите продавачи на патеки, па ви ги наоѓа каде имате најдобри цени, услови, патеки кои што вие баш ги сакате. Како, значи нешто слично како што имаше словенците, има еден сайт за, како беше оно, хотели. Клик, нешто ти ги... Да. Не, Тривао. Мислам дека во тој смисло предпоставам. Може би нешто така, нешто како, како агрегатор за патеки. Така ја разбрав, сега ако сум грешка, и не знам. Ей, патеки сакам. Да, и сега вели, Black Friday е изма. 99% од патиките се поевтини на друг ден и сајтот направил анализа за тоа на кои денови, кога се патиките, кои цени ги имаат. Интересна, интересна анализа. После споредување на 1,4 милиони цени или 4024 патики од повеќе од 200 продавачи на Run Repeat, тие забележале дека само 1% од сите патики се впрочем поевтини на Black Friday. Во сите други денови да ги купите, 99% од патиките ќе може да ги купите по понеска цена. Најклучните, да речам, сознанија до кои што дошле се дека 292 од 365 дена, 80% од годината, патиките се поевтини отколку на Black Friday. Значи 80% од годината може да ги купите по поевтина цена. И интересно е што цените постепено растат за 17% во предходните 10 недели на Black Friday. Значи 10 недели предходно, од тој момент па до Black Friday, цените постепено растат за да достигнат одредена цена. Може да очекувате да платите $29 велат повеќе за пар патики на Black Friday, отколку најевтината цена која што ќе имаат тие патики во текот на другиот период од годината. И ова се истражување, значи, истражување кое што тие го направиле врз основа на, нели, сите информации кои што ги имаат за патики од тие 200 продавачи широм Америка. Морам да кажам, сега се сетив на нешто друго, некој објавуваше нешто, мислам, на Твитерџите објавува за нешто што купиле наводно дека е многу попуст ваму таму и кажува дека потоа го купиле од, го виделе на друго место за поевтина цена, да. Не, ако е 5000 денари купено овде, го имало за 1000 денари. Значи страшна работа. Да, да. И ова, и ова истражување впрочем го кажува тоа дека од септември е, како оди има како табела, од септември им расте цената се до Black Friday, но факт е дека на Black Friday цената паѓа, меѓутоа вие немате увид на цените кои што биле во септември истата година, за да, за да на крај видите дека долар по долар цела цената се зголемувала за да стигне до сумата која што е, затоа што како што потрошувачите се подготвуваат за тој ден да купат нешто, и трговците, и трговците се подготвуваат цела година. Кој кого ќе надмудри? Да, и прашањето е кој кого ќе надмудри. Апсолутно. Ајде одиме со уште три снимки, ќе стигнеме, нема многу Кристина да ги задржиме. Ампева за тоа што зборував преска, дека тие веќе имаат преземено акција како невладина организација против одредени брендови кои што се вклучиле во една мрежа која што има, да, кои што злоупотребуваат труд. Интересно е исто што изминатиот период, месец дена, недала дена, Иванка Трамп, керка на, на председателот на Америка, чи бренд имаше, нели, неизин во модната индустрија, сгасна. И тоа беше започнато од едно движење, чи нам се викаше Grab Your Wallet. Ги бойкотира производите поради тоа што имало некакво истражување од новинари кои што дознале за условите во фабриките каде што се шијал незиниот бренд. Направија таков еден бойкот што изминатата година статистиката од Амазон и од сличните како Амазон, како Walmart или слично, производството е паднато за 50%. Со тоа што е брендот сега е сгаснат. Значи, свеста на, на, на луѓето има моќ дури да го направи тоа, да сгасне еве еден бренд на една светска позната фамилија, мислам, керка на председател на Америка. А инаку, ние како сдружение сме дел од Clean Clothes Campaign, мрежата, која што има широм Европа.
Овде во Македонија сме на некој начин само две организации дел. Тоа е една мрежа која што благодарение на нас, граѓанските организации, кои што сме во тие држави, каде што се произведуваат некакви брендови од модниот свет, нели? Добивам информации кои тоа брендови работат на нашата територија, например во Македонија. И еве пред допред една недела дена имаше кампањи против H&M, кои што пред извесно време кажаа дека ќе исплаќаат living wage, плата доволна за живот, значи не минимална плата, нормална плата или стандардна плата, него living wage која што ќе биде соодветна на потребите на еден работник. Ете тоа беше она што е и она што го кажа Игор за за Иванка Трамп и еве една акција против фирми кои што ова покажува дека навистина дури може да се работи на таков начин, може да се организираат потрошувачите. Тука сум, немој да мислиш дека не сум тука. Кај ќе одиш? Значи, тоа беше Кристина за акции против одредени брендови и уште една снимка која што... Давчев, да, за споредбата меѓу Македонија и сад, така ли? За Black Friday и воопшто за се во ова и некаде при крај сме. Значи, одиме со професор доктор Љупче Давчев. Споредба Македонија со Соединените Американски држави во овој поглед. Ако направиме споредба помеѓу оноа што сега се случува последните неколку години на Black Friday во Македонија со оноа што е Black Friday во Соединените Американски држави, имаме неколку работи кои што мора заедно со концептот на Black Friday да ги прифанеме и у Република Македонија. Кои се тие? Првично, тоа се однесува на работата на самите продавници. Значи, за време на Black Friday или за време на целиот тај период од Thanksgiving па до Божик и новогодишните празници, имаме зголемено работно време. Значи, они почнуваат многу порано со работата и завршуваат многу покасно. Тоа е првата работа. Втората работа, оно што веќе го имаме оваа година, е екстензија на тај феномен. Односно, да не биде само петок, имаме веќе во, например, у моловите у Скопје екстензија во однос на цел викенд или во однос на цела недела. Верувам дека кој ќе заврши неделата ќе продолжи наредната недела и така натаму. Имаме можност, сега веќе тоа е на влијување у некоја друга тема, или тоа можност за скратено работно време на вработените во, на определен ден. Сега не мора ние да копираме се, дека мора да биде тоа Black Friday, тоа концепт може да произлезе да биде некој друг феномен кој што можеме ние ќе си го почнеме, меѓу тоа да има некои работи кои што ќе овозможат да тај концепт израсне во нешто повеќе. А тоа се некои од тие чекори што може да се преземат. Ете, за да се доближиме до оригиналниот Black Friday. Добра споредба. Да, одлично. Интересна споредба, ама... Се во ова ми даде за повод да го прашам оно што говоревме. Што мислите вие, нели е штипингот, ми се чини како да е намалено и сето тоа. Едно време беше многу масово тоајање. Ние можеме да направиме тоа бренд, бе, не? А не направивме. Не направивме ништо. Ја и ти не можеш. Ама сега ќе видиш предлог на Љупчо Давчев дека како сето тоа, во која насока може да се размислува. А знаеш колку доаѓаат луѓе од Скопје доаѓа? Па во баргала, па во конфекциите, да. Па чевлите, па не знам што, се полнеа и кафаните. И ние, мислам дека пропуштивме да го направиме тоа, за да штип добие нешто. Да. Еве, Саше, можеш... И као може фабрички цени нешто да измислат, некои да, интересни работи. И ден денеска се оди тоа, кошули се купуваат, кои што... И тука има... Значи, за луѓето кои што доаѓаат од другите градови, тоа е прилично ефтино. Знаеш колку пати доаѓале наши колеги, а сакаме да не водиш таму и таму. И се јавуваат, ќе дојдеме, кажи ни каде се конфекциите. Да. И не знаеме да го искористиме тоа. Ајде, Саше, последната снимка мислам дека е многу интересна. Има ли што Black Saturday со оглед на тоа дека може би не толку веќе за на доаѓањето на многу луѓе, најчесто од Скопје по конфекциите на пазарени, може ли да секоја сабота. И тоа е на пример некој концепт кој што самиот град може да го почне да го развива, па да имаме придружни елементи кои што дополнително ќе ја зголемат потрошувачката на
тие граѓани кои што доаѓаат од другите градови во Република Македонија. Штипингови, да, едноме. И практично ќе отидат конфекции, ќе потрошат таму, па страна не мора да се прави, ќе потрошат, значи, на некој начин, како концепт. Може да замислите што би било доколку се работуваат различните типови на, да речеме, на угостители, во однос на нудење на ручек или кафе, па заедно со оние кои што нудат текстил или обувки у штип, па доколку имаме екстензија на работното време, па доколку работат и во недела. Значи, тоа се некои концепти кои што дополнително ќе овозможат да имаме поголем обрат на стоките и услугите кои што имаме. Штип и нашиот Black Saturday. Морам да кажам само пред да го искоментираме професорот Давчев, морам да кажам дека многу ми беше пријатно оваа емисија некако. Зошто така? Па не знам, некако пријатна атмосфера, темата лесна, некако интересна, забавна. Се надам дека на слушателите им е интересно. И од сега да ви кажам многу интересни работи. Black Saturday ќе го направиме ли се? Ја мислам дека треба да го направат. Да го направат, да. Треба, затоа што ама да не е пропуштено бидејќи го нема веќе толку тоа. Па ќе го развијат како концепт, треба се договорат, впрочем треба тие производителите да седнат и да кажат ај во сабота. Саше, поздрав со кој да зборуваш. Во сабота ќе седнеме и ќе се договориме да направиме бренд, да, мислам да направиме филм од тоа, да ги да изнесеме материјали, да изнесеме роба која што ќе ја продаваме по ниска цена и да направиме мала реклама. Го знаете ли тоа, сте го слушнали и ти, и нашите слушатели, и Саше, мислам го слушам. Знаеш колку често говорат овде во Штип? Ние во Штип бутиците ни се празни, во Кочани поевтино, поголем избор, Кочани се говореше. Обично говориме за другите градови дека е поевтино. Е, нек никога минефме ни с Кочани, годевме со две наши колешки, а нели жените вообичаено за цените се од нас така поинформирани и повеќе ги следат, рекоа дека и јас забележав всушност дека не е баш веќе така поевтино. Значи го немаме веќе тоа она како некој стереотип. Ништо нема веќе таму е поевтино. Ништо не е исто како ништо порано. Не е исто како порано. Ништо не е исто како порано. Океј, време е да го завршуваме. Јас ви благодарам на сите кои што денеска не слушавте на фреквенцијата на Универзитетското радио. Фала на сите кои што не слушавте преку интернет и не гледавте преку интернет. Се надам дека беше интересна темата. Јас само ќе ги повикам сите наши слушатели, гледачи, сите оние кои што не гледаат и на Facebook и не слушаат на радио, на facebook.com/ugdfm да ни предлагаат теми постојано. Ние имаме идеи за теми, имаме што да правиме, понекогаш се поврзуваме со актуелни теми, понекогаш не толку многу. Меѓутоа, многу ќе ни значи, многу ќе ни биде добре дојдено ако ни дадете што сакате вие ние да истражиме, ајде да кажам така, за вас. Да прашаме луѓе, да го обработиме проблемот и да дојдеме тука во среда да дискутираме толку на таа. Нема граница за нашата желба да работиме да. И да истражуваме. Sky is the limit. Океј, тоа беше се, имаме обврска за радио, да кажеме, одговорен уредник Игор Стојанов, реализација Универзитетско радио, уредници и водители Игор Стојанов и Тони Михаилов, техничка реализација Александар Максимов, на кој што сме му неизмерно благодарни за се што прави за нас. И тоа беше се. Слушајте не идната среда повторно од 8 до 9. Одиме на фудбал.